Добар ден, убав ден, среќен ден. Денеска е среда, 15 април 2020 година, негде. Некој сака да звони, ама го исклучивме. Негде околу 11 часот. Па, еве ме и денеска на падините на Водно. Во овие мои 2 часа слободни, а 22 часа карантински. И успеав и денеска да се кандисам, да се убедам дека треба да одам да испешачам едно 2 сати, сат и 45 минути. Тоа истото ви го препорачам на сите вас, почитувани, што сте полнолетни, што имате од 18 до 67 години и преку 67 години. Излегувајте надвор, движете се во населеното место, чекорете, правете вежби, одете на било, излезете во поле, на било кое ритче, планинче, качете се. Затоа што надвор воздухот е чист, свеж, полн е со кислород, посебно тоа ги има на пошумените делови, во парковите, на планините кај што има шума како што е ова овде. И дишете свежо произведен кислород. Воздухот исто така е стерилизиран од сончевите зраци. Какви и да се, они се јаки, топли, затоа што директниот сончев зрак е 50, 60 па до 70 степени во различен период од денот. Второ, пак ќе повторам, излегувајте од дома, шетајте, движете се. Не седете по дома во вашите преубави домови, дневни соби, трпезари, кујни, спални соби, тераси, излезете надвор, движете се. Движете се затоа што движењето е живот, а седењето е болест. Трето, пак ќе повторам, надвор воздухот е многу почист и поконцентриран со кислород, со свежо произведен кислород од дрвјата, кои што тоа го прават во текот на дневното светло сончево време. Воздухот, пак ќе повторам, е стерилизиран од сончевите врели зраци, посебно од УВ зраците, кои што на некој начин ги убива, ги умртвува, ги пасивизира сите вируси, сите бактерии кои што ќе се најдат на неговите сончеви зраци. Четврто, така ли му доаѓа? Корпус деликти. Јас сум тука, вени, види, вици. Истото го можете и вие. Значи, седењето дома месец дена, месец и пол, два месеци, ги атрофира локомоторните системи на нозете, мускулите, тетивите, лигаментите, сврзните ткива, рескавиците, подмачкувањето и така натаму. Го пасивизира имунолошкиот систем. Стануваме стерилни, не сме во контакт вообичаено со други луѓе со кои што исто така се носители на вируси, бактерии, затоа што во нашето тело има милиони, милиони бактерии и вируси во бројна состојба. И организмот се прилагодува на нив, тој се прилагодува со милиони години наназад. И затоа мораме да се движиме надвор. Морате да ги почитувате социјалните дистанци, препораките, да не се контактира со луѓе, да не се ракува, да не се гушка, да не се биди во поблиску 2-3 метра, да се носи маска цело време, додека си во населено место и додека се разминуваш или зборуваш со луѓе, да не дојдат вируси, бактерии до устата и носот и да не излегуваат од нас. И покрај тоа што викаат една третина од луѓето кои што се констатира и овај коронавирус COVID-19, го имаат во себе, а не покажуваат никакви знаци на манифестација на некаква болест или било каква реакција на организмот. Значи, нашите човечки организми се способни. Само со здрав дух, со силен дух, со цврст дух, можеме да создадиме силно, здраво човечко тело, силен, здрав организам и цврсти мускули на нозете и на рацете и на телото. Без тоа не можеме да се бориме против овие микроскопски невидливи живи организми кои што итекако се опасни, смртоносни по луѓето. Значи, свесно, волјово терајте се да излегувате од дома. Не седете по дома, туку движете се. По 1 километар, 2, 3, 5, 10 километра, тоа значи пола час, час, 2 часа, 3 часа бидете надвор на ово убаво време и домашните работи пак ќе ги завршите во регуларното време. O sole mio, che bella cosa, na jurnata 'e sole, n'aria serena, dopo na tempesta, pe l'aria fresca pare già na festa. Che bella cosa, na jurnata 'e sole. Ma n'atu sole, cchiù bello 'e te, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Quanno fa notte, 'o sole se ne scenne, me vene quase na malincunia. Sotto 'a fenesta toja restaria. Quanno fa notte, 'o sole se ne scenne. Ma n'atu sole, cchiù bello 'e te, o sole mio, sta in fronte a te. O sole, o sole mio, sta in fronte a te. Sta in fronte a te. Од мене толку, од вас за вас повеќе. Пејте, пејте си песнички, пејте си песни кои што ви се омилени тивко во себе, слушајте музика или гласно пејте. Музиката ги одржала луѓето и во најтешките времина, затоа се и создадени сите тие прекрасни народни песни, и македонски и од сите други народи. Поздрав, уште еднаш убав, среќен и берикетен ден.